Тркалезна маса на Советот за развој на Источниот Атлантски регион на тема регионалниот развој и заштитените подрачја се одржа во Еврохотел Градче во Кучани. Градоначелниците на општините од Источниот регион кои што беа присутни на состанокот би требало да помогнат во изведување на специфичната кампања за предобивките од прогласување на заштитените подрачја. Целта на кампањата е подигање на свеста кај луѓето за потребата од заштитени подрачја во овој регион, а истата пред се е наменета за општата јавност, затоа што луѓето не ја сфаќаат сериозно потребата од грижа за зачувување на природата, па од таму и слоганот на кампањата «Утре е денес». Ако ја погледнете Македонија, ќе видите дека заштитени подрачја има на многу места низ Македонија, само овој регион има премногу малку заштитени подрачја, а ова е прекрасен регион за да може да се заштити. Градоначелниците ги повикавме овдека за да ни даат совет како да спроведеме кампањата и ги повикавме да ни бидат партнери во спроведување на оваа кампања, бидејќи сметаме дека е многу важно да сите заедно учествуваме во насока на зачувување на природата. Во теќе завршната година од спроведувањето на првата фаза од програмата за зачувување на природата. Планирана е и втора фаза која што треба да започне од јануари 2017 година, со време трајање повторно 4 години. Во текот на реализацијата на првата фаза од програмата беа спроведени научни истражувања на биолошката и пределската разновидност во регионот и беа добиени голем број резултати и податоци кои што недостасуваа за овој дел од републиката. Сега има добра база со предлози за заштита на одредени природни вредности во регионот, кои што би требало да се операционализираат и да бидат ставени во функција во наредната фаза. Целта на програмата за зачувување на природата во Македонија е да помогне на државата, посебно на Источниот Плански регион, во остварување на користењето на природните ресурси на еден одржлив начин и со оваа специфична кампања, тоа што сакаме да го постигнеме како програма е да покажеме и докажеме дека заштитата на природата, на животната средина и зачувувањето и прогласувањето на заштитените подрачја ќе има бенефит врз локалното население, а никако стопирање на локалниот економски развој. Преку оваа програма, Обштината Зрновци веќе го има реализирано проектот за заштита на платановите стебла во село Мородвис. Овде се работи за заштитени 7 платанови стебла, за кои што е проценета староста повеќе од 500 години. Можам да кажам дека придобивките од овој проект на вистина ќе дојдат до израз. Со самото тоа што значи целио овој простор околу самите платанови стебла е разубавен, меѓу тоа исто така, значи со самата заштита ќе се продолжи векот на овие платанови стебла. За сето ова потребна е подршка како од локалните, така и од националните власти, но и од сите други заинтересирани страни, почнувајќи од бизнис секторот, невладините организации, па и луѓето кои што живеат во овој регион и би сакале да ја искористат природата за нормално живење и подобрување на социјално-економските аспекти и стандарди. Проектот е подражен од Швајцарската агенција за развој и соработка.